Председателот на Алијанса за албанците Арвен Таравари денеска преку Фейсбук ја истакна потребата за укинување на 20% како дефиниција за албанскиот јазик. Во 2012 година американскиот престижен вестник New York Times ќе објавуваше научно истражување каде се вели дека албанскиот јазик е еден од трите најстари јазици во светот од кои потекнуваат сите други јазици. Зарем не е недостиг на интелигенција тоа светско богатство да го наречеш 20%. Членот на Алијанса за албанците, Ремзи Мемеди, е дел од работната група формирана за планирање на уставните измени. Затоа го прашавме Таравари што прави тој во врска со укинувањето на 20%. Групи им понуе се жбиседуаре деки од шештие, де кој групи понуе се ка пропозуар кът, кантјента детируарт во тоет практикиш пропозими и ќеверис, покио нуке кандал. Перфацуе се тон на комисионте експерт ветем, че та трегон се додвотоа, че мос перцептоа цикур Алијанса про шиптарите индален процесите шкундер евроинтегримеве, порека тон се Алијанса про шиптар додваждоне де мътутје, ме те диса мјетете мунчме, натуриш политике де демократике, те мундоат та ндуришон тархеке не низет претинчет при куштету. По разгледувањето на предлог амандманите од владата, постапката ќе помине и во собрание, каде исто така постои можност за надополнување на амандманите. Таравари вети дека до крај ќе проложат со нивното барање за укинување на 20%. До тентој ме мјете демократике дерин функција кео пунта ецен, Доташовим ве примет тона доти вендосим на ЕЦУРИ, нук ке ми ње вендим дефинитив, ње дјеше сигурно, хюрам ќе вери пар тан дотн душимет куштету се, да е кркеса јон баш дон дерим функција низет претинчите територијат. Премиерот Димитар Ковачевски прашан пред неколку дена дали албанските партии нема да ги поддржат уставните измени, доколку во пакетот не е укинувањето на 20%. Одговори дека сите треба да имаат предвид дека овој процес е поврзан со евроинтеграциите.